Како ние ништо не правиме за жените? Сите знаат дека нашата листа има вклучено жени. Мислите жена? Една жена во 19 мажи. Ами тоа е почеток. Е. Годинава ќе вклучиме уште жени на листите. Тоа е споро, се менува. Ами знаете, се гласачи се навикнати на мажи. А жените не се навикнати на жени? Тие секој ден се гледаат во гледало, што гледаат жени. Абе, гледам јас тио, ти не си мажена. Ај, со кротко, ај. И што гледате, господине? Абе, јас гледам правичен човек, кој сака секому да угоди. Да има рамноправност и етничка, и конфесионална, и полова. И така гледате дека треба на листата да бидат пола жени, пола маж, нели? Абе, јас реков, тоа е спор процес, ама оди. Еве, и на факултети ве пуштивме. Наместо фамилија дома да гледате вие. Значи рамноправно се прави како пилешка паштета. Како? Како? Како пилешка паштета. Е, како се прави пилешка паштета? Пола-пола де пилешко и конјско месо. Со конјско се прави? Да, пола конјско, пола пилешко, како на листите. Никако тоа пола-пола? Е па така, имаш 95% на конјско месо, 5% на пилешко месо и така, сепак е пилешко политичарот, така ќе рече. Ами, што има тоа врска со рамноправност? Па како што има врска? Така, и жените и мажите, пола-пола се, ако 19 мажи и една жена. И сега ми кажувате вие дека јас не сум правичен. Па видете и сами, кога ќе го видите и ова со ваши очи, вие гледате по паштетата пиле, ако да има 95% конјско месо. Ама ова не е паштета, ова е избори се. Лош ви овај пример вас. А јас сум слушнал дека пилешка паштета се прави со овца. Една овца и еден врабец имате паштета од врабче. Значи сега и овца ме направивте, а? Значи, кога вечер ке се видам на огледало, да се замислувам овца, така? Еми, фала за навредат. Не овца, туку волк гледате на огледало, а нас овде не мислите овци. Е, фала ви за навредите. Па кај една жена сте клали на листите, па уште благодарни да ви бидиме, а? А овде не можете да ни ја пратите. Или не ја пушта мажот и на трибина. А вие и кажавте дека на листата или договоривте со мажоти? Мило ми е за убавата дебата. Се гледа.